Paradoks. Novinarski istraživački prikazni. Најмалку 77 граѓани од десетина градови во Македонија останаа без инвалидски пензии, а на Фондот за пензиско-инвалидско осигурување му вратија илјадници евра за добивање на пензии за кои ги подплатиле комисиите. Во новинарската приказна на Парадокс оваа недела за судењето кое траеше 2,5 години за синџирот од лекари, комисии и посредници кои помогнале за по 3,5 илјади евра по човек да се дојде до пензија. Дали само 77 лица добиле лажни пензии или околу 700 луѓе, главно партиски кадри за кои според лекарите директно ургирале високи партиски личности, вклучувајќи и министри, за да им се дадат пензии. Читајте во новинарската приказна на Парадокс на mms.mk за уште еден коруптивен случај. Емисија за вашата вистина.